Pleasure, pleasure. Дами и господа, за неколку секунди ќе започне новата епизода на телевизиската серија Досие Скопје. Ве молиме да ги исклучите вашите мобилни телефони, да ги изгаснете цигарите и да останете врзани на вашите седишта. Добро вечер. Ова е Досие Скопје. Трета епизода. Во неа ќе гледате. Скопје во 20-тите години, центар на балканскиот разврат, македонските патриоти против кралскиот режим, конзервативните дами против ноќните дами, студентски протести на Филозофскиот факултет, ноќна шема по јавните куќи, црвени денови на работнички штрајкови, блудни ноќи во пивницата Маргер, српската полиција против комунистите, националистите и проститутките. 20-тиот век е век на нерешени мистерии. Каде потонала Атлантида? Каде се наоѓа Светиот Грал? Дали марсовци ја надлетуваат нашата планета? Што се случувало во Скопје по Првата светска војна? Досие Скопје вечерва ќе се обиде да даде одговор на последното од овие прашања. Имајте трпение! 20-тите години на 20-тиот век, светот се опоравува од ужасите на светската војна. Париз живее со звуци на шансони и надреалистички филмови. Берлин се тресе од бучни кабареа и вртоглава инфлација. Во Москва умира Ленин и се создава советската авангарда. Во Америка прохибиција, џез и криминал. За тоа време, далеку на Балканот, еден град е расчеречен помеѓу ориентот, барокот и модернизмот. За тоа зборуваат и следните факти. Според пописот извршен 1926 година, вкупниот број на жители во Скопје изнесува 69 269, од кои 38 392 православни, 26 270 муслимани, 1890 католици, 2567 евреи и 150 припадници на други вери. Град со 9130 куќи, 40 фабрики и работилници, околу 2000 продавници, преку 2000 занаетчиски дуќани, 18 банки, седум конзулати, 78 пајтони, 24 автомобили, 84 велосипеди и два моторцикла. Држава, Кралство СХС. Скопје, јас се сеќавам 23-та година или 22-та година од рампата. Кај Мала станица што е сега, накај Водно ни една куќа не е било. Што се градеше? Се се направи, официрски дом го направила. Друго немаше ништо. А Скопје веќе имавме официрски дом. Имавме ова што викав, ниви, бавчи, тоа како го рече? Тоа се викаше Буњаковац. Буњаковац, тоа сега. Па се викаше Дебар Мало. Дебар Мало беше дупки, песок беше. Тие се таму, се овие мајстори, дебарчари населени. Затоа се вика Дебарвало. На ќошето направи еден голема куќа, само заборавив како се викаше. Сега што е одма од плоштад на чело што извие, кај што уплаќаме спортска прогноза, апотека што има, на ќошето само. Тоа еден Србин го направи. Не знам, иш му заборавив како се викаше. Ристичева палата. А, Ристичева, па така, Ристичева палата. Кај што е сега стокомна куќа наша, кај Метропол што е сега, тука имаше кафана Маргер, обично тука ова, имаше свирачи. Тука имаше една зграда која многу ми е жал што се уништи, Мацура, палата Мацура. А овде, кај што е сега извршен совет наш, тука беше менажерија, лафови, тигрови. Па тука беше највише, тука се одеше и за болница, исто што вика Трајче. Хигиенски завод тука беше преку рампа, мост имаше тука на скали, кај што е рампата. Тука било. Соколана преку мост. Соколаната беше сега точно кај што е, кај Железен мост, понавака малце. Како да ти кажам? Кај што е црквата што е изгоре, тука беше Соколана. Кај што е адвокативе. Кога ќе појдеш од Битпазар, сега за накај мост, од десна страна, дур блиску до мост, тука беше Соколаната. Овдека до Треска, имаше фабрика макарони. Наваму капиште, Црквичево, више ниви натаму беа. Татко ми мене ме носел, да речеме, у свое време по надри лекар до селото Долно Водно, сега кај што е школото Кочо Рацин, позади. Ни една куќа немало. Кучиња, демек, не можам што да ви опишам. Во 20-тите години Скопје доживува урбанистички бум, се отвора првиот филозофски факултет, се калдрмисуваат скопските улици, на плоштадот се гради Ристичевата палата, во која се наоѓа првиот скопски лифт. На местото на Бурмани џамија започнува да се гради Офицерскиот дом. Отворена е новата зграда на Скопскиот театар, изградена е зоолошката градина и зоолошкиот музеј. Во старата чаршија е изградена првата бензинска пумпа Шел. На местото на денешната населба Аеродром отворен е и првиот аеродром во присуство на кралското семејство. Во градот се отвораат 17 нови основни училишта и неколку нови цркви: Света Петка во Црниче, Свети Архангел Михаил во Автокоманда, Свети Ѓорѓи во Чаир, а конечно е завршена и црквата Свети Константин и Елена. Градоначалникот и градските одборници се бираат на секои 4 години. Градската управа е преместена од Уќуматот во новата зграда на општината. За здравјето на скопјани се грижат Хигиенскиот завод, градската амбуланта и воената болница. Организиран е општински одбор, служба за јавна безбедност, пожарна чета, чистачка колона, јавна лекарска служба, општинско градежно одделение, организација на Црвениот крст, Здружение на скопските скаути, Здружение на скопските жени, Пејачко друштво Вардар, Здружение на скопските соколи. Кратко речено, новата власт како да решила од ориенталното Скопје да направи нов град. Вака, одма, знаете кај бил Офицерски дом, нели? Е, па што знам, Офицерски ја не памтам кога е граден. Ќе пројдеш Камен мост од десна страна одма, тука беше џамија. Џамијата ја бутаат, на место на џамијата прават Офицерски дом. И мајстори работа, денеска што работеле, сабајле кога ќе дојдат, се е паднат. Демек, ѕидои, што ѕидале, ѕидои онаделе, сабајле паднато. Па дента, па ќе ѕидаат, па ќе онаделе, па вечерта, па. Оттука им предлагаат, им онаделе да треба да дојде тука жртва некоја. Да се закопа некој човек тука. И што направуваат? Се сеќавам како што сега и детето како сега ми стои пред глава, го знаев. Имаше некоја голема грешка, у затвор беше. Да го земат детето од затвор тука да го заколат. А татко му беше јорганџија. И после разбравме, нели, дека неговото дете го заклале тука на Офицерски дом. И кога го заколујат и после почнаа да зидаат и не паѓа више. И така го изидаа Офицерски дом. Новото време носи нови производи. Време е за малку маркетинг. Продавницата Бата нуди кондури со еластик ѓонови, не пропуштаат влага и го чуваат вашето здравје. Скопската парна пивара им ги препорачува своите производи на скопските конзументи. Забната ординација на доктор Емил Рубен, веднаш до Камениот мост, изработува вилици од каучук по англиска мода. Богат асортиман на руско-шведски кондури и папучи марка Трапез. Хотелот Москва, на улицата Крал Петар, број 34, ви нуди чисти соби со елегантен мебел, природни пијалоци и брза послуга. Колонијалот Божиновиќ нуди фарбарски, молерски, декоративни, столарски, каменорезачки и фирмопишувачки материјали, пајцување, мустри, калапони и терпентини, улица Неготинска, број 8. Браќата Поповиќ сервисираат Форд возила и Фордсон трактори, продаваат Континентал, Мишелин и Фаерстоун гуми, Шел бензин, вакуум масло за мотори и Телефункен радиоапарати. Да купуваме домашни производи, Аеросапун за секојдневна употреба. Во 20-тите години во Скопје под закрилата на ноќта пристигнал мистериозниот хиромант и графолог Зорму Хиоценов во хотелот Сплендид. Утрената сите весници објавиле оглас дека Зорму им ги нуди своите услуги на скопјаните. Ја предвидува судбината и чита од ланка секој ден од 9 до 12 и од 14 до 19 часот. Скопјани барем на видум го осудиле ова шарлатанство. По корзото, рестораните, граѓанските клубови сите го исмевале хиромантот со смешна чалма на главата. Но според сведочењето на портирот Глигор во раните утрински часови биле забележани госпоѓата Николета, трговецот Хаџинацко, професорот Властимир, вдовицата Софија, господинот Исак Рабиновиќ, баба Васка од Дебар Мала, една Милка од Чаир, еден градски одборник, еден пензионер кој издава патриотски календари, две-три католички калугерки, една српска дама која се маскирала во муслиманска була, како се упатуваат дискретно кон собата на хиромантот и таму се задржуваат подолго време. Кога за ова се дознало, во градот избил голем скандал и сиве овие угледни личности биле јавно исмеани. Арно ама како траела смеата, списокот на портирот Глигор од ден на ден станувал сѐ поголем и поголем, а хиромантот Зормух заработувал сѐ подобро и подобро. Денес, после 70 и кусур години, останува тајна што хиромантот Зормух им предвидел на скопјаните. Дали им кажал за војната што ги чека, за земјотресот што ќе им го одземе градот, за Кензо Танги и јапонската архитектура, за девизните резерви и бегалците кај Стенковец. Ако Зормух бил обичен шарлатан, алал да му се парите. Што правиме ако човекот бил во право, а никој не го послушал? Во 20-тите години на 20-тиот век, Скопје ќе го понесе епитетот град на црвените светилки. Ова не значи дека во Скопје имало многу комунисти. Ова значи дека имало многу припаднички на најстариот занает на светот. Европската мода во Скопје ќе донесе кинодворани и жиродо шешири, луксузни хотели и билиард сали, грамофонски плочи и фокстрот игранки, но и многу девојки кои во ноќната шема на овој град ќе најдат шанса за брза и лесна заработувачка. И додека конзервативните скопски дами протестираат против скопскиот разврат, нивните сопрузи измислуваат илјада причини за да киднат од дома и да блудничат со пријателките на ноќта. Ваквиот обичај се задржал сѐ до после војната, кога новите власти ги ошишале проститутките и ги пратиле на присилна работа. Као компензација на тоа, повоените комунисти го пошумиле Водно, така да скопските блудници од борделите се преселиле меѓу грмушките на Водно, за да уживаат на чист воздух и, што е најважно, за џабе. Замисли што ти е живот. Тога имаше многу јавни куќи во тоа време. Скопје имаше неколку јавни куќи, пет-шест можда, јас што ги знам. Многу имаше. Може, ако не претерам, може 30, 40 имаше. Многу имаше. Па нарочито наше мало, сите се чудат. Имаше три вили, имаше Нови Сад, имаше Битола, имаше Хајдук Велко, имаше, шо ти, Марс беше. Таму имаше една Петроград, Океан, Охридско езеро, Три голуба. Три вили, Океан, Марс. Накај Водно имаше една, не ми текне така како се вика, све кафани, кафани, кафани. И сите тие јавните кафани имале свои пациенти. Мислам, и тие ги свакоја среда и петок ги носеле у болница на преглед со пајтони. Тога идеа секој понеделник и секој четврток. На преглед идеа. Петок, субота, обавезно, пешки, тога немало коли, обавезно ги носеа на преглед. Кои беа сумњиви ги задржуваа таму на лечење, на онако, а другите ги се враќаа назад. И после кој ќе дојде, а, тазе ова. И после ќе фатиш на кој три пати. Пораспи. Расипани жени. Да ти кажам право, отворено. Имаше една дудинка кај Казнени завод. Упола цена. А книга, тамо тоа, у пичку мажда. И она е певачка у кафанот. Пее док пее, после е проститутка. Они пева и горе имава соби, кај што спиева и кај што се пресоблекува и каде што работева допунско време. Само за моја генерација ние не сме иделе по тие работи, таква работа, нели? Нема во потреба да бркаа жени. Се имаше одредено кај идева таму и се знаеше. Постари идева. Постара генерација, ми бевме млади тогај. Кај понапред да одиш, али да играш фудбал, али да пееш, али да одиш, каде пором не си имал време по тие работи да одиш. По тоа требаше пари да имаш па да идеш у тие кафани. Само без пари не можеш да одиш. Дали навистина било баш така? Да видиме што вели авторитетот Данило. Во оваа епизода ќе прочитам еден извадок од еден роман со наслов Чизмаши на писателот Драгослав Михаиловиќ. Во него главниот лик, наредникот, раскажува за своите војнички денови поминати во Скопје. Да ти кажам право, во 20 и некоја година за Македонија важеа некои други, башка закони, не како за останатото кралство. Полицијата и жандармеријата и власта, таму не му се мислеше многу-многу, дал ќе го употреби пендрекот или нешто пострашно. Тие краишта прво ги викаа Нова Србија, а подоцна Јужна Србија. И додека ние мислевме дека ги ослободивме од Турците, тие самите нешто друго си мислеа. Во Скопје во тоа време можеше да бираш шо ти е ќејф. Сакаш кафеана, сакаш куплерај. Близу железничката станица беше една цела мала улица полна со куплераи. Куплер мајсторот беше еден Македонец, чичко Трпко. Девојките имаа некои чудни имиња, кој знае дали баш така се викаа. Често бев муштерија кај една Роса, женска и пол. Сите мастрафи ги знаеше. А после дојде и некоја Дара, барем јас како таква ја паметам. Од онаа страна на Вардар беше чаршијата, а во неа се сами дуќанчиња и кафанчиња. Таму свиреше еден цигански оркестар со госн Ѓоко капелникот на чело. Офицерите ретко наминуваа таму. Тие се собираа карши Офицерскиот дом во хотел Македонија. Хотелот го држеше газда Тривке, едно мало ќелаво човече со залижани мустаќи, ко некој мачор, Боже ме прости. Igual que aquella noche tan lejana, es esta de mi amarga soledad. La luna sobre el cielo azul me alumbra, como otra blanca luna que ya nunca veré más. Si quieres olvidarme, déjame, dijiste la mañana que partí. Tú sabes que te quiero y te querré, y tuyo es el cariño que te di. A nadie quise tanto como a ti, y amante te ofrecí mi corazón. Yo sé que para siempre te ha perdido mi alma, ya que todo ha sido solo una ilusión. Así me reprochabas sin saber que yo compadecía tu dolor, que cuando me ofreciste tu querer, yo estaba enamorada de otro amor. Comprendes el porqué de mi partir, comprendes mi amargura en el adiós. Acaso con los años me hayas olvidado, pero nunca yo. Ова е Кино Вардар. Некогаш скопските тинејџери бегале од часови за да овде ги фатат првите кино утро проекции. Денес кината се празни по цели денови, така да ние можеме да го снимаме Досие Скопје на раат. Кинопроекции во Скопје се одржувале тук там чак па уште од почетокот на векот, но вистинска експанзија кината доживуваат во 20-тите години. Во 1921 година некој си хотелиер по име Властимир Милкиќ го отворил киното Балкан. Кинопроекции се одржувале во пивницата Зрински, арно ама таа изгорела во 26-та година. Најмодерно кино било киното Аполо. Тоа било прво кино со нумерирани седишта и прво кино во кое било забрането да се внесуваат семки, пиво и сендвичи. Киното Аполо немало ер кондишн, пошто ер кондишнот сѐ уште не бил измислен, но затоа на покривот постоела кинотераса која била наменета за проекции во топлите летни ноќи. Во тоа време, да одиш во кино било ефтен ин. Колекционерите собирале разгледници со Рудо Валентино или фотографии на Чарли Чаплин. Но најголем шизик бил оној кој имал слика на Меј Вест. Во тоа време таа била ко што е денес Памела Андерсон. Ниеден друг настан нема да остане запаметен онака како што се памети божикната проекција во новото кино Вардар. 1930 година, тогаш е прикажан Дама од тротоарот, првиот звучен филм кој го виделе скопските филмофили. Право да ти кажам, не можам да запамтам филмови кои сум идел, сум гледал, ама сум запамтил што највише еден филм имаше, се даваше, што викала: „Ариу, ариу, ариу, ариу“, знаеш, ја ешеше по Скопје. Имаше еден Бошко у опера, у позориште беше као глумец, он таа работа викаше и ја. Ќе се најдеме у парк, он на еден страна на парк вика, ја од другава страна викам на парк, имав и ја таков силен глас. Обично ковбојскиве филмови, тие се највише се сеќаваните. Том Микс и што ти ја знам, тие најбоље се сеќавани. Не се сеќавам, све каубојски, све гангстерски филмови. Ал Капоне и не знам што таму, Џон Делингер и така. Па Шарло Шаплин, демек и, не можам све да ги знам ја, али Шарло Шаплин, тој заебант, али сакаш, знаеш. Пати Паташон и кој имаше још, Харол Лојд, со очилата негови таму. Имаше ратни филмови, тепање, едно, друго, после све латиница пишуваше, ние латиница не знаевме тогај да читаме. Гледаш слики, гледаш едно, друго, тоа беше. Две кина имаше. Кино Вардар, Кино Балкан беа чувени. И тамо народ одеше. Тогај немало толку кина као сега, Напредак, тоа, ово, немало толку. Тогај беа две-три кина, да речеме, тие беа. Киното во тоа време беше многу скапо за нас. Ја за 100 паре, за 50 пари, имав девет чапчиња семки. Овие за грицкање. Семенки. Девет чапчиња. Ако го натиснеш продавачот, добиваш и десета. Без да стави прст внатре кога ќе го пуни чапчето. Знаеш, ко дете, оно те интересира тоа, не интересира те љубав, оно. А голем Кинг Конг, мајмунот имаше на плоштад. И почнаа они да мумрат, јас сум се исплашил толку, сметајќи дека мајмунот ќе искочи. Е, да, многу се исплашив. Кино. Киното е еден од најстарите скопски феномени. Кината денес у Скопје изумираат како диносаурусите кај Спилберг. Али на времето не те признавале за фраер у Скопје ако не си бил филмски образован. На пример, мене една женска ме остави зашто не сум го гледал Стаза слонова со Стюарт Гренџер и кој беше? Елизабет Тејлор у главна улога. Друго, киното е прва демократска институција у овој град. У кино си можел да ги правиш сите оние работи што не си смеел да ги правиш дома. Да си купиш семки па да си ги грицкаш, да си однесеш женска па да си ја фаќаш. Да идеш без женска па да ги заебааш оние што дошле со женска. Да си го гледал филмот унапред, па да им кажеш на оние што не го гледале што ќе се случи. Да дофрлуваш разни духовитости, да го вреѓаш киноапаратерот и слично. Друго, у кино или на филм, животот не е како у живот. Таму секогаш правдата победува. Брус Ли никад не умира. Џемс Бонд ќаруе стално најбољи женски. Гари Купер прв потегнуе. Индијана Џонс на крајот се спасуе. Чарло Чаплин секогаш испаѓа попаметен од други. Значи, на филм можеш да си избереш јунак и да си навиваш за него без да те разочара. А у живот? Друго, на филм, кога те снимаат, стануваш автоматски славен. Автоматски идеш у Холивуд. Автоматски добијаш најбоља кола, најбоља женска, решено стамбено питање. А кога те снимаат за телевизија, те пуштаат у Досие Скопје и автоматски сѐ ти е исто ко што ти било и порано. Бе, бате, да ти ебам филмот, да ти ебам. Кино. Скопјанец на деценијата за оваа епизода е Никола Мартиновски, најлуцидниот примерок на македонското современо сликарство. Никола Мартиновски е роден во Крушево, пет дена по пропаста на Крушевската република. Неговото семејство се доселува во Скопје, каде што тој го завршува своето училиште и станува асистент на зоографот Папрадишки. Од 1920 до 1927 година се школува на Букурешката школа за ликовни уметности. Романската влада му нуди двегодишна стипендија во Париз, под услов да го прифати нивното државјанство. Никола одбива, со образложение дека е длабоко поврзан со Македонија. Престојот во Париз го плаќа самиот, живее во близината на Монпарнас, се дружи со авангардни сликари. Во Скопје се враќа како созрен уметник, формира свое ателје, ја отвара јавната кафена Океан. Станува прво име на македонското сликарство и голман на фудбалскиот клуб Граѓански. За себе еднаш изјавил: „Во Скопје нема мецени, публиката е индиферентна кон уметноста. Во моето ателје ретко наминуваат љубители на сликарството, а кога некој би нарачал слика, тоа би било сензација. Во Скопје е многу, многу тешко да се работи, но јас сепак работам. Упорно, страсно и тврдоглаво.“ Праисторијата на аеробикот во Скопје започнува во 1927 година со изградба на првиот Соколски дом, така наречена Соколана. Во Соколаната вежбале 38 гимнастичари и 20 гимнастичарки. Интересен е податокот дека католичката бискупија во Скопје остро протестирала против овој вид спорт, затоа што според нив вежбачите и вежбачиците биле оскудно облечени, тоест бајаги разголени при вежбање. Те со тоа ја поттикнувале скопската младина на сексуален неморал. Според мене, еден сосема поинаков концепт на вежбата. Во 20-тите години во Скопје станува популарна женската игра хазена. Хазената имала слични правила како и фудбалот со мали разлики. Наместо со нога се играло со рака. Така да слободно може да се каже дека тогашните хазени биле пионерки на македонскиот ракоп. Во 20-тите години во градот биле донесени и првите скии, по што биле организирани скијачки екскурзии над Матка. Сите оние што немале скии биле сметани за тотални антишизици. Е, сега, да си бидеме искрени. Во тоа време во Скопје најпопуларен спорт бил фудбалот, а 50% од публиката биле жени, затоа што фудбалерите биле најзгодните дечки во градот. Фудбал беше забава, беше за многу луѓе дури и мотив на живеење. За него се зборуваше по мејаните, по улиците, по сокаците. Едино омладината што можеше само тоа, да фудбал или у Соколи да иде. Па фудбал и Соколана, друго немаше ништо. Едни идат у Соколана вежбаат, нели? Овие физкултура што си вежбаат на Вежби, овај, како да кажам, овие гимнастички вежби. Абе, Соколана тоа као што идат, бе, разбој да вежбаат, нели, како сега што вежбаат разбој од страната. Имаше слетови и тоа време, се одржаваа слетови. А тоа разбојот на железо, па се нишаш, па качуваш, склопка правиш мала, па голема, па се вртиш по два-три пати и така. Омладина мораше некако да се заташка, да не дојде до некакви гужви, непријатности. И онда се дадоа на фудбал. О, имаше, ССК беше, па Граѓански беше, па Партал Победа, после Југ бидна, па Спартак имаше, Турците имаа добар Спартак у Прва лига беа. Спартак, Хајдук, Конкордија. Па друга лига беше Балкан, Слога, па Вардар Стопански, па Ориент имаше надоле. Најболи играчи тогај беа од Граѓански, после и братучед ми овој Шупче, Боро, и он играше десно крило у Југ. ССК беше тој Орце еден, кој заврши доктор, играше у центар у ССК, беше најпрочуено. И едно лево крило имава Ставре, Ставре и тој центар беше, играше у ССК и он. Барух беше Евреин, али многу убаво бранеше. Ба, после Кривашија голман, Андреја Наленка што го кажуе. И уште еден имаше Македонец и голманот од Турците Спартак, Шаен го, ова, како го викава? Речи го, Швабата, Назим, Вуната, Ѓокица, Врањето, Мацан, Ецо, Глигур, Цаки, Асан Тасламан. После имаше и Љулјо еден, Цале, ова, Никола, ова, и други некои, мои школски другари, после почнаа во Граѓански да играат. Ја не сум имал услов. Тука сите беа, кој кондураџија, кој Шнајдер, кој Тислер, кој за речи, значи, кој на железница работи, работник и така натака. И дресоите си ги носат со себе, дома ги перат. Не, не, професионализам никаков. Фучко ни праеше кондури. Кондураџија, Фучко, чувени Фучко, да. Тоа сме ишле кај него да ни прави кондури, 100 динара, чифт еден кондури. Стадионите пуни беа. Кога ќе онадеше игралиште. И тогај, кога ќе шутира некој, силно сме се воодушевувале од тоа, толку сме разбирале од фудбал. Најважната споредна работа на светот. Ете, тоа беше фудбалот. Тоа беше алфа и омега на друштвеното живеење и на Ново Мало и на Скопје воопшто. Праеле Гуте па прошле Вардар. Тоа сум чул, знам. Он бил Бог богова за Македонија овде. На полиција бил сигурно некој началник, ја тоа не ми е познато, оти сум бил помлад тогај, а памтам и чув, прво е утепан Милан Генов, апотекар, третирајќи го како бугарофил. И после за освета, сигурно дека организацијата која и како не ми е познато, ја викнале Мара Бунева, можда била и она од таа организација, а сум чул дека и она работела кај него као прислушкиња. Така сум чул, а не тврдам. И баш он дека карши Гранд Хотел, сега покрај Вардар, тука она го сече. Шопинг во Беверли Хилс Бњаковец и Бисер. Старите скопјани се шопингувале во пасажот Ароести. Пасажот постоел некаде покрај кејот на реката Вардар и бил сопственост на познатото еврејско семејство Ароести. Всушност, целиот оној крај покрај реката Вардар, и тоа од Камениот мост па се до спортскиот центар Кале, бил познат како еврејско маало. Евреите се најстарата етничка група во Македонија. Живееле тука уште во античко време и во годината кога Колумбо решил да ја открива Америка, околу 300.000 евреи од Шпанија и од Португалија го населиле Балканскиот полуостров и секако Македонија. Во наредните неколку векови, Во Македонија се населиле Евреи од Русија, од Германија и од Полска. Евреите живееле во одделно маало, нели, еврејско маало, и си имале своја синагога и своја општина. Некои од побогатите евреи биле и финансиери на Илинденската револуција, а дел од нив се бореле и во македонските партизански одреди. Старите скопјани ги паметат своите еврејски соседи како градска елита и носители на прогресот на нашиот град. Некои од најугледните скопски трговци биле евреи. Некои од најобразованите скопјани биле евреите. Најдобрите фудбалери во скопскиот клуб Граѓански биле евреи. Некои од најубавите куќи биле изградени од евреите и еврејското пејачко друштво важело за најдобар скопски хор. Во 20-тите години еврејските интелектуалци го основале Скопското ционистичко здружение, во чии што рамки имало аматерски театар, литературен кружок и пинг-понг клуб. Македонија е една од ретките земји во која што антисемитизмот е непознат збор. Можеби затоа скопските евреи го чувствувале овој град како свој дом. Евреите, камо таа среќа да имаме пет евреи овдека, трговци, ќе цвета ова Скопје наше. Тие беа големи бизнисмени, големи способни луѓе за трговија. Ме разбирате? Способни, поштени. Преку мост тука беше еврејско маало. Убави куќи имава они, али работеа. Не можеше да видиш ти евреин лош да биде. Само во трговијата он си знаеше сметката своја. Како Грци бе, они беа исто, он нема да испушта човека да искочи од дуќан. Ќе те онади и ќе купиш. Имаше и као нас некои продава лимони, маслинки по улица со количе, лимони со количе, имаше еден Андреа Бадар го викава така, тиква продаваше, печена, това, ова. Това е. Ја, речимо, знам еден евреин, кој беше наш комшија. Името му беше Ашер Ашер, беше војни апотекар. Неговиот син, Моис, ние го викаме на скратено Моско, кој беше едно живо, темпераментно дете. И се сеќавам на зборовите, мајка му една грлата жена, и ќе го викнеше од балкон горе: „Моис!“ Он вика: „Вари-ва, нукеру!“ Он вика: „Нукеру!“ Што значеше тоа, ја не знам. Али знам дека беше апотекар. Мислам, зборував прошлиот пат за Арие. Банка имаше своја, евреин. И кај Црниче горе и имаше своја вила. Може вилата ми се чини уште постои. Тоа Данило рече дека треба да се види и така натака. Ох. Пишани сведоштва за еврејките и нивната легендарна убавина постојат и во македонската љубовна поезија, како на пример во песната во која православната мома го изразува восхитот кон убавата еврејка. Рашетав, мајко, прошетав, низ тие тесни сокаци, низ тие кални калдрми, низ тоа мало еврејско. Си видов моме еврејче, на висок диван седеше, руса си коса чешлаше, бело си лице белеше, корална уста црвеше. Пукнала, мајко, треснала, зошто ме роди девојче? Зошто ме момче не роди, да земам мома еврејка? Во 20-тите години во Скопје се родил оној скопски сеирџиски дух, заради кој и ден денес си го сакаме градот. Во тоа време се удрени темелите на денешните скопски фраери, скопски женски, скопски махери, скопски илеџии, скопски филозофи, скопски суруши, скопски шизици. Една плејада на скопски титули за кои многу тешко се добива диплома, ама кој еднаш ќе ја добиеш, ти трае до крајот на животот. Ова беше Досие Скопје, неофицијална хроника на еден град. Се гледаме во наредната епизода. Носиш грутка тешка, туѓ ти е мојот глас. Пролета си оди од нас. Гасне сиот жар, оној ѕвезден дар, носи горчлив здив помеѓу нас. Ако треба драга, стопи ме од тага, но запри се, погледај ме. Кажи нешто драга, па макар и лага, насмени се, налути се. Само еден збор ми треба, цвету мој, да те земам в топол преград свој. Ако треба драга, стопи ме од тага, но запри се, погледај ме. Кажи нешто драга, па макар и лага, насмени се, налути се. Само еден збор ми треба, цвету мој, да те земам в топол преград Стоиш тука покрај ѕидот, солзат очи твои, допир ме чувствуваш мој. Денот носи смел, еве го на праг, земи го, прегрни.